Товарна стилички и добро дојдовте во последното видео. Вам прашувавте и зошто, и како, и све. Ама едноставно немам као мотивација. Немам поддршка едноставно од вас. Нема ни прегледи, ни лајкови, буквално онака нема ништо што би ме мотивирало да правам уште поише. И затоа одлучив каде стам крај на ова и да почнам да се фокусирам на некои други работи, нешто што ќе ме исполни, можда не до такви работи, но ти реално не знам, како да ви кажам, имах мотивација, доколку имаше вас, например, прегледи и све. Например, на слава за работа ми крмеше, после се смири и све. Кога имах мотивација да снимам и све, ама со школа како активността не ми беше. И после кога не беше само како падне. Некако изгубив и мотивација и се, зашто на станове немаше вас. Да не се лажаме, поддршката само фалеше. Одлучив да ставам крај на кариера, може да се каже, као мојата YouTube кариера. Јас да, до негде, може да ја бев крив. Негде као, вие, ама, као, тоа е, не може да се прави. Дојде крај. Али дојде крај на неактивноста, бре! Идеме са уште појако. Газиме јако. Значи, ова све некој кликбейт. Нормално, не се откажувам. Тука сум. Значи, не е крај. Крајот дојде на неактивноста. Сега почнуваме да газиме јако. Затоа, лайкнете го видеово, одма, значи да се лайкне видеово и субскрајбнете се на овој канал за уште поголема мотивација и следи таков контент што може да не би го очекувале од мене како некој стример. А и успат, заследете ме на Trovo, имате доле линк во дескрипција, стримам тамо, дадете уште поголема поддршка тамо, да завршиме тие сати и да се базираме уште поише на YouTube-от сега. Давате ме таа активност, заврши, како што реков, крајот на неактивноста. Се враќаме со активност и се враќаме да го освоиме YouTube. Така да од денес, од утре почнуваме со нови работи. Така да, исто пишете во коментари што сакате да се снима. Утре планираме нешто да снимаме со Андреј, што е со Енди, некои нови, некои видеа, некои такви работи. Па, ја ставам некои као шортови, нешто такво што ќе се дешава, као шортски имате на каналот некои избаци, некои такви работи, што ќе е така интересни. И се надам да ќе почне да поддржувате баш јако, од ти следува ја контент и се спрема проект со Енди. Што ви кажа, време песна, ама школо и за учење, за све, и као немавме време да се доснимат као вокалите, као он нешто ги снимаше, ја немам снимано ништо, а песната е бомба, као кидалица баш добра песна и баш однака вози битот и се потрудивме однака и текстот да биде ок напишан и све. И се спремаме да го завршиме проектот што е можно поскоро,
Во можда овие 2 недели да го направиме овој проект максимално добар, оти некам да го изгледам на шолма, киде на мој канал, али прво да вратим активност, редовно видеа, и после во овие некои 2 недели се стаи песната, да се направи се сними спот све. А за тоа ќе треба да ви потребни вие. Успат, ќе кажам уште еднаш да го лайкнете видео, да се субскрајате на овој канал, да фолнете на Instagram на Чипсон Том. И тоа е тоа исто се спрема велика, да ја полу ќе пробам сега да правам, али од 1 декември почнува званично влогмас. Секој ден во 9 часот, во 8 часот ќе видиме, ќе ставам на Instagram све, да го може да видите дали во 8 или во 9, тоа фактички во 20 или во 21 часот, да вадиме видеа, тоа ќе биде по вас како ви одговара за да ги гледате влоговите, и секој ден ќе излагаат влогови. Нема на пример да биде како први за првиот ден, туку ќе биде еден ден пред тоа, али пак ќе се трудиме да бидат добри влоговите. Секој ден ќе има влогови, ќе се гази. Буквално на ќе да се одржи на што ќе се прави секој ден, на што се прави со школа, тренинзи, некои такви работи, све што е, ќе се види да се снима. Некогаш може ќе да трати по 20 минути, по 10, зависи од влога, зависи од денот што е и све тоа. Али во главном, од 1 до 31 декември, фактички до 1 јануари ќе дојде, секој ден влогови, т.е. фактички влогмас почнува. Искрено се надевам дека вратиме таа јака активност и барем би сакал до крајот на годинава, иако као невозможно е до 2000 субскрајбери, али 7 субскрајбери са тоа плюс, али као некоја желба, некој цел, 2000 субскрајбери до крајот на годинава, мислам дека можеме. Ако се субскрајбнете, шернете наставно, ќе се субскрајбнете други луѓе. Да ставите лайк, барам 50 лайка, рекомендувам да се врзат, ќе бидат уште поише луѓе, и тоа ќе биде уште поголема мотивација и уште покреативни видеа. Ќе почнат да излагаат некои се анкети што ги спремам. Значи имам доста анкети, како напишам на Notepad што би се снимале, пренкови некои, некои такви работи. Не знам ли ви покажав со Лубицава што земав, уште не е отворено, али време е, мислам дека да се отвори, така да од утре ќе биде отворено и од утре ќе почнат тие видеа, така да да, ова беше како некој кликбейт, морав за да не тарам да го гледат ова видео и да ставиме фактички крај на мојата неактивност и неозбилно сваќање за YouTube, али се враќаме. Се враќаме поеки него некогаш и време е да се гаси. Мора едноставно тоа е. Добар квалитет кима, све кима, така да... Да, ако живеат ова видео, ставате лайк, ставате субскрајб, фолнете ми се на Чипсон Том и ние се гледаме со наредно видео утре. Peace out!